Денеска во Македонска Каменица официјално беше пуштена во употреба куќата на спортот. Ова е инвестиција од буџетот на Општина Македонска Каменица. Овој објект е побарање од сите спортисти, посебно од фудбалерите од Општината. Веќе 7 години го очекуваме овој објект да го видиме овде изграден, заради тоа што од 2009 кога веќе започна фудбалскиот клуб Каменица Саса да се надпреварува во трета лига, немавме никакви услови за користење на соблекувални, заради тоа што старите беа продадени. На нивно барање, значи, имавме подолг период да подготвиме планска документација, проектна документација. Знаете дека претходната година го почнавме. Еве, за општо задоволство на спортистите и на сите граѓани на општината, објектот е целосно завршен. Вредноста е 18 милиони денари кои што се од буџетот на Општина Македонска Каменица. Не е ниту никакво задолжување, ниту сме должни кон некого за овој објект. Кога веќе градевме, се одлучиме да направиме еден убав репрезентативен објект во кој што се сместени со облекувалните на фудбалскиот клуб. На првиот кат имаме фитнес сала со најсовремена опрема која што е донација од Линкс ресурси, односно новите сосвеници на рудникот Саса. И на втори кат имаме простори за сите спортски друштва од Општина Македонска Каменица, затоа и го добива името куќа на спортот. И граѓаните, но и спортските работници задоволни од она што ќе значи куќа на спорт во Македонска Каменица, услови за работа и секако негување на спортот. Тука потекнувам, тука ги почнав првите мои фудбалски чекори, доста играв за Саса, потоа прекинав, отидов у Скопје и на крајот 20 години активно судење, со тоа што 7 години меѓународен судија. И денеска ми е чест што сум поканет за отварање на куќата на фудбалот, затоа што од денешко современо време Македонска Каменица заслужува да има барем, да не кажам прва или втора лига фудбалски клуб кој ќе се такмичи. Значи со објектот моментално сега што ќе го пуштиме ќе значи многу за Општина Македонска Каменица и за клубот ФК Саса, Каменица ФК Саса, кој натежнееме да го вратиме на старите стази кај што беше и кај што заслужува да биде ФК Саса. Вредноста на куќата на спортот во Македонска Каменица е 18 милиони денари.